Браѓанец утре на тешко гостување во Охрид, во обид да го преплива Охридското езеро и да остане непоразена во соочувањето со Воска Спорт во рамки на 29-тото коло од Првата македонска фудбалска лига. Сините водат повеќе од тешка борба за опстанок во елитата, а утрешното гостување за нив може да биде пресудно дали штипјани ќе останат во игра за баражот или сепак ќе се подготвуваат за враќање во Втората лига. Овие две екипи меѓусебно се соочиле на пет натпревари, од кои два во Купот на Македонија, еден пријателски и два во рамки на Првата лига. Традицијата е на страната на Воска Спорт, која е подобра во меѓусебните дуели со Брегалница. Охријани имаат три победи од 3-0 на пријателски натпревар, од 2-0 во Првата лига и од 0-1 во Штип во Купот на Македонија. Штипјани само еднаш славеа над Воска Спорт во Охрид во рамки на Купот на Македонија со минимални 0-1, а последното соочување од 17-тото коло од Првата лига во Штип заврши без победник, односно 2-2. Ова ќе биде дуел на Брегалница која е претпоследна во зоната за директно испаѓање со 26 бодове на своето конто, а пак Воска Спорт е на деветото место со 31 бод. Победа за Воска Спорт ќе значи повеќе од јасен исчекор кон опстанокот, но со пораз ќе влезе во комплицирана борба за опстанок. Брегалница ќе мора да победи за да се надева на опстанок. Во секој друг случај, штипјани ќе бидат сѐ поблиску до Втората лига.